19-годишен кумановец загина, а неговиот постар брат е повреден во тешка сообраќајна несреќа, која се случи вчера околу 13 часот во близина на Бојановац. Автомобилот Opel Vectra, што го управувал помладиот Мартин, се забил во возило за обележување на патот, кое работело на автопатот во близина на селото Самолица кај Бојановац. Тој загинал на лице место, а неговиот брат Никола е пренесен во клиничкиот центар во Ниш, каде што е опериран и е во животна опасност. Според информациите на Канал 5, Мартин во саботата славил матура, а потоа забавата ја продолжил со брат му во Врање. Несреќата се случила на враќање од Врање кон Куманово. Мартин бил тазе возач, а Виктрата ја добил како подарок за полнолетството во февруари годинава. Телото на загинатиот е пренесено на обдукција, а српската полиција ги испитува причините поради кои дошло до несреќата.